Работното време во Македонија е едно од најдолгите во Европа, бидејќи секој работник во просек на работа останува повеќе од 40 часа неделно. Исклучок од ова е пандемската 2020, кога биле пресметани просечни 39,6 часа неделно, вели последната анализа на Евростат. Ретроспективно, најмногу кај нас се работело во периодот од 2011 до 2018 година, кога секој на работа оставал помеѓу 41 и 42 часа неделен труд. Ова покажува дека македонците во овој период имале долги работни недели, едни од најдолгите, не само во регионот, туку и во Европската Унија. Исклучок од ова е минатата година, кога работното време на 39,6 часа го намалила пандемијата. Но со оваа статистика не се согласува професорот на Јустинијан I Лазар Јовевски, кој вели: тука има многу пропусти во пракса. Фондот на работни часови е многу поголем, но не е инведентиран. Многу луѓе работат прекувремено и неплатено, бидејќи такви се приликите во државата. Според мене и мојот тим, во Македонија се работи многу повеќе од предвидените 40 часови неделно. Дополнува Јовевски. Ако не се вработуваат нови луѓе, а се зголемува фондот на работни часови, тогаш многу е јасно за што станува збор. Поентира професорот Јовевски. Сепак бројот на работни часови не секогаш гарантира и соодветна продуктивност. Токму тоа е клучниот аргумент на аналитичарите, но пред се на работодавачите, кои тврдат дека продуктивноста кај нас е мала. Општо познато е дека нашата продуктивност е многу пониска отколку продуктивноста во развиените држави. Од многу фактори, нели, ние сме прво држава во која доминираат трудоинтензивни дејности, дејности со ниска додадена вредност. Во земјоделието исто така продаваме полупроизводи и репроматеријал, не продаваме готови производи. И сето тоа ако се собере, ние сме на вистина на многу пониски ниво, па тоа најдобро се гледа од нашиот GDP во однос на GDP-то на земјите во Европската Унија. Овој момент е еден од пресудните за висината на минималната, но и просечната плата. Така, кај нас таа е 469, во Србија 549, во Бугарија 600, Црна Гора 534 и Грција 917 евра.